Порачуваме дека најискрениот бран на самоорганизирано граѓанско незадоволство нема да запре. Ние веќе не чувствуваме страв, туку само гадење од оваа авторитарна власт и нивните мрачни сценарија. Ние бараме мир и правда, а тоа може да се случи само ако тие се заминат. Веднаш! Токму затоа, нашите барања се итна оставка и превземање одговорност на целата влада, итно ослободување на сите активности, сите активисти притворени од 5 мај па наваму. Влада за демократизација на институциите. Денешниот собир е во знак на жалење за изгубените животи на припадниците на полицијата на Македонија. Се собравме тука на мирен начин да уште еднаш да му изразиме сочувство на семејствата и жалење за нивните прерано дадени животи. Сам денеска собирот е чисто да се одаде почит на починатите дека се бесправно загинати. Мислам дека е некој сценарио кој што не требаше да се случи. Се разбира дека ќе продолжиме од утре со истото темпо како и претходните денови. Мирно и борбено. Се собираме да им дадеме, почит на оние што загина. Допрва ќе чекаме одговори. Дали требаше и како изгледало тоа се таму, но допрва и веќе чекаме одговори. А дали ќе има протести? Да. Секој ден во 6. Тоа е паролата.